Почитувани, доблеста и човековата големина се покажуваат со постапки и дела, а не со празни зборови. Како политички активна младина го докажуваме ова со тоа што се одлучивме да не бидеме некој што постојано ќе критикува, туку и некој кој ќе ја пофали успешноста, претприемачкиот дух и визијата за професиите на иднината. Македонија можеби навидум е мала земја, но истовремено е полна со таленти кои ја открија тајната на успехот, збогатувањето во најбрз можен рок и оптимизацијата при користењето на социјалните мрежи. Можеби рафтовите со леб во маркетите се празни и народот нема со што да се прехрани. Но една таква мала и неважна работа не смее да го засени фактот дека со само 26.000 евра можат да се купат неколку стотина лајкови на Фејсбук. Наградата за инфлуенсер на годината заминува кај премиерот Димитар Ковачевски Таче за најмногу пари инвестирани во развојот на културата на социјалните мрежи во Македонија. Можеби на планетата Земја има седум континенти и речиси 200 држави, но тоа не значи дека со силен коалициски капацитет, сервилност и злоупотреба на функцијата, светот не може да биде истражен. Наградата за турист на годината оди кај вице-премиерот Бојан Маричич, кој покажа дека дипломатијата е само споредна работа за еден светски патник како него. Во фокусот на секоја успешна држава, каква што е Македонија во последните неколку години, е да се изградат што поголем број на згради и станови. Наградата за најдобар агент со недвижности заминува кај првиот вице-премиер Артан Груби за неговите лик и дело и усовршувањето за преговарачките техники кои му ги донесоа најдобрите цени и сделки. Големината на еден човек се докажува и според способноста за лично докажување во повеќе сфери и области. Покрај успешната инфлуенсерска кариера, што чини само 26.000 евра, премиерот инфлуенсер докажа дека истовремено може да биде и совршен менаџер. Во духот на Европскиот зелен договор, борбата против климатските промени и ургентната потреба за зачувување на планетата, на Димитар Ковачевски му се доделува и дополнителна награда за најдобар менаџер во полето на алтернативни извори на енергија. Семеен бизнис во тесна врска со коалиционите партнери е она што е потребно на Македонија за да обезбеди сигурна иднина.